Извршители од Свети Николе ќе одговараат за несовесност во службата откако му го наполниле џебот на адвокатот Штип. Двајцата на негова сметка префрлиле 650.000 денари, пари кои требале да завршат кај неговите клиенти. Така што во извршна постапка присилно наплатените парични средства врз основ на главен долг и камата од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, врз основа на правосилни и извршни пресуди, наместо да ги исплатат на трансакциските сметки на доверителите, врз основа на адвокатско полномошно, ги исплатиле на трансакциската сметка на адвокат од Штип. Инаку, штипскиот адвокат веќе подолго време е во бегство откако полицијата откри измами поврзани со неговото име тешки над 50.000 евра. Најнапред тој едно возило продал на тројца клиенти и вкупно од нив наплатил 22.000 евра. Потоа, околу 25.000 евра наместо на сметки на клиентите со лажни потврди и полномошна, префрлил на своја сметка. Некогаш ценетиот штипски адвокат, според чаршијата, на ова се одлучил поради коцкарски долгови тешки околу 200.000 евра. Во отсуство на него полицијата му поднесе неколку кривични пријави, но по обелоденувањето на аферата со трикратната продажба на автомобилот, од него нема ни трага ни глас.